Граѓаните на Струмица заедно со граѓаните на Аеродром, Чаир, Струга и Росоман може да ги споредат своите позиции со позициите на кандидатите и партиите кои ќе учествуваат на претстојните локални избори преку бесплатната онлајн алатка Мој избор. Алатката, на која потенцијалните гласачи одговараат на 20 прашања, е промовирана со денот на почетокот на кампањата, а денеска беше промовирана и во Струмица. Да, Локален избор е онлајн алатка која што им помага на граѓаните да ја одредат својата позиционираност во однос на политичките партии и кандидатите. Така што оваа, значи, алатка ја работиме во пет општини, кои во фокусот ги имаме Чаир, Аеродром, Струмица, Струга и Росоман. Така што денес сме во Аеродром, вчера бевме во Струга и има за цел да одговорат на 20 искази, од кои што тие 20 искази може да видат нивните ставови до која политичка партија или кандидати се поблиску. Граѓаните ќе имаат можност да одговорат на серија од 20 внимателно селектирани искази по важни прашања, групирани во осум тематски области кои се во надлежност на локалната самоуправа. И тоа: урбанизам и комунални работи, заштита на животната средина, безбедност, транспарентност и учество на граѓаните, децентрализација, економски развој, социјална грижа и еднакви можности. Кодирани се вкупно 18 кандидати и советнички листи во петте општини, од кои осум се само кодирани. Вака, на овој проект работи експертски тим од политиколози кој што работи во Истражувачкиот институт Импакт, така што имавме, значи, земено во предвид 18 кандидати, од кои што осум се само кодираа, така што во однос на исказите и прашањата ги формираме резултатите. За запознавање со алатката и начинот на кој таа функционира се спроведува кампањата, која освен штандовите на јавни простори ќе опфаќа и посета на средни училишта каде има лица кои првпат ќе гласаат, посета на домови со стари лица, како и посета на урбани заедници во петте општини. Резултатите од примената на алатката ќе бидат објавени еден месец по изборите. Алатката е изработена од Институтот за истражување Импакт и е достапна на македонски и на албански јазик на веб страницата www.lokalenizbor.mk.